Од друга страна, постои една реална комбинација која треба да се направи. Македонија треба да се врати во една легална, легитимна власт помеѓу СДСМ, ДУИ и другите албански партии. И таја треба да ги спроведе целиот овој пакет на реформи, кој што во еден процес ќе стави и загрижености, забелешки и така натаму, кои што се легитимни од страна на албанските партнери. Мислам дека дел од нив се остварливи, дел од нив е редно да се стават во процес и Македонија на тој начин ќе оди напред.